Во подготовка на Републичката ревија на музика, песни и ора во Македонска Каменица се одржа регионалната смотра на која настапија фолклорни групи и ансамбли, членови на Здружение на пензионери од Кочани, Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево и Берово. Солиден настап годинава имаа кочанските фолклористи кои настапија со изворни песни и автентични народни ора од Осоговијата. Настапот, според оценка на претседателот Ѓорги Серафимов, е повеќе од успешен. Према оцената на стручната комисија во Каменица, мислам, таа стручна комисија на ниво на Сојузна Здружение на пензионери на Македонија, према нивното искажување, они дават доста висока оцена и дават оцена да настапот на Културно-уметничкото друштво од кочанските пензионери, од Кочанското здружение, ги оправда, го покри квалитетот и успешната ревија која се одржа во Каменица, која беше пропратена со доста публика и само податокот да беме бурно поздравени од публиката на Македонска Каменица и од пензионерите, сметам доволно зборува за нашиот успех. Селекторската комисија која предводи режисерот Томче Стојков деновиве ќе ги соопшти учесниците на Републичката ревија на песни, музика и игри, која наредниот месец ќе се одржи во Скопје и е осма по ред.